Одговорни граѓани или ригорозни јавни предпријатија? За само една година од просечни 60% наплатата на вода во регионот се зголемила на 85%. Состојбата е највидлива на приметот на Делчевското јавно предпријатие, кој годинава за вода наплатило најмногу досега, односно некаде околу 26 милиони денари. Има вкупно фактурирано 32 милиона 936.897 денари комунални услуги за вкупно комунални услуги, од кои 26 милиона 654.348 се за физички лица за домаќинства и 6 милиона 282.549 за правни лица. Процентот на наплатени се за домаќинствата 22 милиона 694.617, а за правните лица се наплатени вкупно 5 милиона 357.917 денари. Вкупно за ненаплатени побарувања и за правни домаќинства имаме 4 милиона 902.365 денари. Ист процент на наплата постигне и Виничка солидарност, каде се наплатени 650.000 денари. Таму зголемувањето на наплатата го образлагаат со намалувањето на цената на водата. Со дадените цени од Регулаторна комисија за енергетика и водни услуги на Република Македонија, ги поминавме цените и на управен одбор и на Совет на општина Виница и можем да кажам дека ја намаливме цената на водата и сега имаме цена една од најниските во Република Македонија, кој изнесува 22,5 денари за мечар кубен вода. Со константно добра наплата и најголемото јавно предпријатие во регионот, Штипски ИСАР. Процентот на наплата се движи околу 75% во моментот. Сметаме дека до крајот на годината тој процент ќе достигне и до 80%, бидејќи забележително е дека граѓаните имат некоја навика да годината ја расчистат, тие барем што се плаќачи, да сакат годината да ја расчистат со чисти сметки, па очекуваме поголем прилив сега до крајот на новата година. Вака висока наплата предпријатијата немале со години наназад. Ова од една страна говори за повисока граѓанска свест, но и ажурност од страна на предпријатијата кога во прашање е наплатата. Од друга страна, повисоката наплата значи и поголеми очекувања од страна на граѓаните кои се надеваат на подобри водоводни и канализациони линии, поголема јавна чистота и редовно исфрлање на сметот.